Само голем профит им се врти во умот на големите трговци кои стопанисуваат со ланци на маркети, без чувство дека го соголуваат и онака сиромашниот народ. Ваков е коментарот на економските експерти, откако е очигледно од и оваа власт не мабер за нови мерки кои би го зауздале ценовното цунами. Иако инфлацијата се намалува, ама само на хартија, цените на добар дел од производите никако да се намалат, туку за жал само растат. Според економистот Бранимир Јовановиќ од Виенскиот институт, власта мора подитно да ги покачи платите на сите работници, за колку толку да се ублажи ценовното цунами кое нема никогаш да се намали. Сега цените почна да растат, така што апсолутно не може да се зборува за тоа дека инфлацијата е ставена под контрола или дека состојбата е надмината или кризата е надмината, туку напротив се забележува и мало влошување на состојбата. Она што е според мене најважно да се разбере дека цените нема никогаш да паднат, никогаш нема да се вратат на состојбата од пред 2 години. И па не може така. Ако сакате да викате дека се борите против инфлацијата, се фалите дека животниот стандард се зголемил 30% во вашето време, треба тоа да го покажете со конкретни мерки. Треба на сите овие што бараат повисоки примања да им излезете во пресек. И додека економистите реагираат дека нема никакви мерки за помош на граѓаните, од владата се правдаа дека требало да се види дали растот на цените е само изговор на бизнисмените да профитираат од инфлацијата. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битиќи вчера рече дека немало да се толерира никој што ќе носи штетни одлуки за граѓаните, ама на прашање на Алфа не кажа дали ќе има нови мерки. Нема да се толерира ниту еден во Република Северна Македонија да направи одлуки кои што се на штета на граѓаните. Млечните производи беа поскапени, сирењето, јогуртот, кашкавалот и така натаму. Дали се подготвуваат некакви мерки, како замрзнување на цените, например, и тоа што се најавуваше изминатиот период? Се прават последните анализи, тоа што го знаеме и веќе полека го утврдуваме е дека производите, млечните производи не се поскапуваат од страна на производителите, тоест они се доведени во ситуација да ги зголемат одредени за одреден процент заради притисокот кој што го имаат од трговците на крај. Последните податоци на државната статистика покажуваат дека живеачката во јули годинава поскапела за 8,4% во однос на истиот период лани, а платите на граѓаните, иако за некој процент беа зголемени, тие пред време им ги изеде неконтролираната инфлација.